Ајде, вака јас на овие шмекириве, јаки големи новинари што се прават многу паметни, со години што живеат од разни пари, од разни странски фондови, USAID, Сорос, Морос, што сега се многу паметни, ги гледам на подкасти, им ги читам објавиве. Ги знаете кои се тие, Борјанчо, Сашко, овој Жаре, Маре и тако даље, и тако даље. Едниот вика, ова што се случува у Ријад, состаноков меѓу Американци и Русија за постигнување на мир во Украина, за почеток на мировни преговори, дека е тоа еден вид на Јалта, ама знаете, вика, и Рузвелт два месеци после Јалта умре. Замислете на тој кретен, каков му е менталниот склоп. Да посакуваш смрт, да споредуваш некој човек што бил, не знам, од 300 болести болен и парализиран, како што беше Рузвелт, зашо умрел два месеци после Јалта договорот, демек тоа асоцијацијава и демек и на Трамп, кој преговара нешто со Русија, овај, или тогаш беше у Јалта Советскиот сојуз, дека после два месеци може да умре. Ха, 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 ха. И се изнасмеа на споредбата духовита што направи. А и тој другиот што му беше, нели, кај што му беше овој водител, тоест овој му беше на него гост. Овој друг. Овој па третиов пишува, демек, овие сега сите што биле ова ВМРО и овие на власт, сите биле трамполюбци. Зашо? Затоа што, не знам, ги правдале неговите политики, овој, тоа што седи, нели, покушава да воспостави мир во Украина, да ја прекине војната, демек неговите неконвенционални методи ќе се покажат за, нели, за крајно деструктивни, дека допрва ќе сме плачеле, кој ќе сме свателе колку е луд, колку е ова, колку е он. Како да им кажеш на овие сподоби, освен што е боле, бе? Русија, Америка да се гледаат преку нишан и да комуницираат преку голуби писмоноши, да неќе да се видат, отколку да ги видиш било каде, бе, конкретно Ријад, седат на иста маса. Дојдени се, нешто сакаат, имаат желба, значи, двете страни нешто да договорат. Да спречат понатамошна војна. Е, сега, Трамп све му дал на Путин, овај, не знам шо. А шо мислете, шо мислевте вие, бе? Русија нема да излезе победник од таа војна? Да не ве потсеќам, а овие, ако сакате, можете да проверите мој, сум давал изјави, што се вика, на непрашано, и у Само вистина, ко сум бил у Канал 5 и ово, она, пошто тука, нели, обично такви прашања не сме добивале за Украина, ова, но доаѓала ситуацијата, па ќе чепнеме моменталната ситуација, ако била на најразгорена војната, па тука сум добивал од гостите со кои што сме биле, нели, соговорници, ти си, овај, како навијаш за Русија, ти ова. Не, бе, не навијам јас ни за Русија, ни за Трамп, ни за никој. Јас само објективно сум кажал, Русија нема шанси да ја изгуби таа војна. Нема теорија. Не НАТО, не ЕУ, све живо да се споите, немавте шанси да ја победите Русија. И баш сега видов и на македонска телевизија некоја репортажа сега у врска со состаноков во Ријад, и новинарот вика, значи, уште стои тој наратив. Ете, Русија сепак седна како главна во таа преговарачка, овај, како да кажам, во таа, во тој, на тој состанок, иако ја губи војната во Украина, иако е пред осиромашување. Еј, наративот што беше актуелен кога почна инвазијата на Русија во Украина, кога викаа дека ете Русија за 5 месеци ќе остане без пари, ќе осиромаши, нема да може веќе да војува, ќе изгинат сите, нема да сакаат да се борат и така. Уште опстојува, не ми се верува, вчера на македонска телевизија го чув онака, на кратко пуштив да видам, и го чув овај, ова новинарот имаше некоја репортажа, овај кратко, како се вика тоа, па на новинарски јазик направено. За ова, замислете. Па 23% од територијата им зема. Па они сега, ако не прекине војната, и Одеса ќе им ја земат. За шо праите муавет? Уште ли живеете у тој филм дека Русија ја има загубена војната? Баш дека ја нема, Трамп седнуе. Трамп не е будала, бе, Трамп е трговец. Трамп седнуе со оној што го смета релевантен дека треба да збори со него. Зашо седна со Путин, тоа е со руската делегација? Сега се преговара кога тие двајца лично ќе се видат, Трамп и Путин. Зашто? Многу просто, он логички размишља, баш ка прагматизмот у Америка се роди. Разговара со чаушот, со победникот, не разговара со тамо некој што бил нахушкан да се тепа со светскиов шампион, за да им удоволи на некои трети политички елити во ЕУ и во онаа демократска Америка на Бајден што беше. Овој, Америка на демократската, на демократите на Бајден. Погрешно се изрази. А со кого да преговара? Ма малце логика треба да се употреби пред да почнете такви спинови да ширите и глупости. Па светот беше на, како да ви кажам, на секунда на нуклеарна катастрофа со администрацијата на Бајден. Не го научија психолошкиот, ја, уствари, они го знаат многу добро психолошкиот профил на Путин. Но ради некоја работа, причина ја тераа да го туркаа светот кон нуклеарна војна. Свесно. И сега доаѓа некој тип на власт у Америка, наречете го како сакате, од вашите левичарски вака светогледи и неолиберални, како сакате наречете го, будала, кретен, дебил, ова, она, кој одеднаш рече: „Зашо бе да се тепаме и понатака, ако можеме да договараме бизнис? Овој свет е доволно голем за па да го поделиме меѓу нас, да имате и вие интерес и ние интерес, без да се тепаме и без да предизвикаме некоја поголема катастрофа.“ И тоа не им одговара. Како што веројатно плачеа кога USAID му ги скрати крилцата Трамп. Продолжена рака на ЦИА, што имаше за цел да финансира разни обоени револуции, пучови у држави, менување на влади и така натаму и така натаму. Да промовира исчашени идеологии, родови, ЛГБТ, вамо, тамо, онамо. И тоа му е грев, треба да му се земе. Ви се скратија парите, нема да можете да правите емисиички, подкасти и така натаму, кај што ќе зимате по, ќе ставате у џеб по 5, 6 до 10 илјади евра месечно и ќе си терате пролевичарски, кажи ги, неолиберални подкасти, кај што ќе паламудите против Русија, против ова, за промена на име, за да го дадеме идентитетот, да сме влезеле во ЕУ. Од името не било битно, Гоце Делчев не бил битен. За тоа плачете. Па кажете, плачеме за тоа, многу почесно е. Оти зимавме пари за тоа, кажете, и сега ни е многу криво што ни ги секнаа парите. Нече мочи, свакоме доџе крај. Или црногорците што викаат: „Никоме ние горјела до зоре.“ Мисли на свеќа. Ќе почнат допрва да излегуваат сите ваши курназлаци, спинови, лаги што ги правевте на површина. И пак ќе кажам, никога не штитам. Ме заболе мене и за Трамп, и за овој, и за оној. Пошто тој не знае колку милиарди има у џеб, башка Меланија е до него. И јас сега да му се секирам на Трамп, како да ви кажам. Тоа се такви моćни елити, тоа е таков врв горе, што нас на малите смртници не ни знаеме они у какви комбинации се и шо прават и како размишљаат, бе. Не знаеме, само можеме да нагаѓаме. И сега ја ќе му се секирам. Но ја гледам големата слика, као најобична прашинка некаде у некоја вукојебина. А таа големата слика е дека подобро да ги гледаш Америка и Русија седнати на иста маса, нешто као зборат, преговараат, па од време на време ќе се насмеат и ќе се поздрават, па ќе излезат задоволни од состанокот, како што излегуваат првиот состанок у Ријад, особено Русите излегуваат задоволни. Но многу е подобро тоа, отколку да почнат да се маваат со нуклеарки. Па да видите тек тогаш што е тотално уништување. Ако не сте сватиле од снимките што сте ги гледале од Хирошима и Нагасаки. А сега имате 1000 пати пострашно оружје од тие бомби што беа фрлени од 20 килотони. Така што плачете си, седете си сега на клупа, таму ви е и местото, и олабавете не од вашите курназлаци по подкасти, од вашата духовитост јапиевска, онака седаме, јас све знам, ја имам голема слика за свето. Што е тоа, тој, кажи го, тиранин Трамп, тој Путин, авторитет, авторитарен режим, диктатор, миктатор, до овде ни се тие ваши флоскули и синоними, демагогии што ги продавате. До овде, прочитани сте, какви лајна сте платенички. Работата е само ние како ќе се снајдеме сега во овој контекст, контекст кај што светот драстично ќе се смени. Особено после оваа конференција во Ријад. Затоа што најверојатно Трамп ќе им ги признае освоените територии на Русија плюс Крим. Русија, значи, ќе биде поголема од она што денес, до вчера ја гледавме на географските атласи и мапи. Што ќе добие Америка, ќе видиме. Они си бараат сега да си наплатат за сето оружје што го имаат дадено и помош на Украина. Бараат, веројатно, пола од сите рудни богатства на Украина. Прво, што ќе остане од Украина? Тоа е многу, многу битно прашање. И како ќе биде тој остаток на Украина поделен? Најверојатно, затоа и Европската Унија бара да влезе во тие преговори. Многу е просто, уништија цела држава под изговор дека се борат против недемократскиот диктатор Путин. Ја уништија државата. За сега на тој, преку што им беше маша за растурање на Украина, Зеленски, сега фактички се тука околу него за да ги извршат поделбата на она што ќе остане од Украина. Најверојатно ќе биде тоа, кажи ги, најкомотно окупациони зони или зони на сфери на влијание. Кај што веројатно и моја претпоставка и Унијата ќе добие некој дел, колку да ќута, да не јадат многу говна, да си бидат тоа што се. Америка нормално ќе земе најголемо. А овој ќе земе муда од лабуда. Зашо? Затоа што беше доволно глуп да падне под провокациите на оние кои што го втурнаа во војната, да им верува дека може да избие како победник. Не можам да разберам до ден денес со кој памет во таква трагедија си го турна народот и сопствената држава. А Путин, еве сега ќе ви кажам на вас, новинарчиња платенички, не бил никад појак него што е денес. Никад! 87% поддршка има во Русија. Покрај сите, целата војна, сите заебанци што му се случуваат како е на власт 20 и кусур години, колку е тамо на власт, и покрај сите жртви што ги даде Русија во оваа војна, овај човечки жртви. Јеби га, го сакаат луѓето. Но Русите и рускиот народ и рускиот менталитет е сосема нешто друго од западниот. Знаете зошо? Ако не ви кажале тие од ЦИА, сега се обраќам на овие новинарчињава и на овие од Европската Унија, ако не ви објаснале тие од ЦИА зошто, ја ќе ви кажам, знаете зошто? Затоа што менталитетот на владеење со рускиот народ е царистички. Методот поправо е царистички. Путин само ги наследи царистичките методи на владеење на големите руски цареви. Затоа што знае дека демократија внесување во една таква империја, голема држава, е невозможна работа. Ви го објаснувам ова најстручно, ако ќе кажете овој глумец од кај знае. Демократско владеење со Русија е невозможно. Тоа го знаеле царевите, затоа било царството, а затоа овој сега е ко современ цар Путин. А тоа значи владеење со цврста рака. Царистичко, монархистичко. Еден кажува, не 95 души, секој трга на своја страна. Еден, вака ќе биде. Ама не може да биде така. Штрака од главата, лета. Ама не е демократски, не ова. Мрш. И ти, и ти, и ти, да не и вас да не ви летне главата. И ќе ви кажам зошто сега малце дигресија направив со ова царистичко владеење. ЦИА го знае тоа. ЦИА требаше да ви објасни на вас, новинарчичи платенички, и на вие бирократчиња и остала педерана у ЕУ, требаше да ви каже вака: Русија е јака затоа што Путин го искористи најголемиот квалитет на рускиот народ, на неговиот менталитет, принципот на саможртва. Русите знаат да си ја сакаат својата земја. Русите за својата земја се буквално спремни да го дадат и својот живот. Буквално, не ова само кој што сме читале у читанки, ова, не. А тој менталитет е граден со децении. А претходно со векови, со децении зборам, кој ќе кажам од времето на Сталин, кога овој Ленин, па Сталин кога доаѓа на власт и така натаму после Октомвриската револуција 1917 година. Затоа таков народ не можете да победите. Никако. Русија губела војната, била осиромашена, уште бе тој наратив кога го чув на македонска телевизија, вака за глава се фати. Овие мајката им ја еба. Абе, цело НАТО да се собере, како да ви кажам, не дај Боже, добро е, сега седнаа на маса. Но нема теорија да ја победи Русија. Теорија никаква нема, од проста причина што моменталното суперсонично оружје, нуклеарната руска тријада е невозможно да се сопре од било која постоечка сила во светот. Невозможно е. Како можеш за таква земја да кажеш дека загубила војна или дека може да загуби војна? Да не зборам за нуклеарно оружје, Орешник да ги земам ракетите. 10,5 маха. Кој пресретнувач има НАТО што летаа до 3,5 маха, како ќе ја пресретнеш таа ракета што лета три пати побрзо? И ви кажував, самиот начин како лета под прав агол, како удира доле, овај таргетот како го удира, невозможно е тоа да се пресретне кога по прав агол. Прашајте кои сакате балистичари, што се стручњаци за ракети и така натаму и така натаму. Торпедните нуклеарни, овај, нуклеарните торпеда, Посејдон, иста работа. Лета со овај, шиба по тоа под вода со 82 чвора, најбрзиот пресретнувач на НАТО има торпедо што може да го пресретне, лета 62 чвора. Како ќе го стигнеш? Невозможно е. Е, тоа се тие спинови, лжги, што ги правевте од сам старт. И па еден што ми кажа новинар у емисија „Само вистина“: „Ти радеш за Русија, Русија, гола вода за ово.“ Еве колку е гола вода. Виде Трамп. Трамп е трговец, Трамп седнуе со фраер на маса, со победник, не седнуе со клошар. Затоа не ги ебаа ни ЕУ, ни Украина. Не му се ниво за преговориве. Баш ко со ова покажа дека Америка директно, најдиректно, фактички преку своите прокси сојузници ЕУ и Украина војувала со Русија. Со ова покажа, фактички му призна на Путин, му пружи рука. На некој начин му рече: „Извини, дечко, моите засра претходници, дај ние нешто да седнеме да видиме што можеме да поправиме на обострана корист. Ни ЕУ ме занима, ни Украина ме занима.“ Е, тоа ви е резултатот. А вие јадете говна колку сакате, и за трамполюбие, и за мамполюбие. И затоа велам, нашиве сега треба, нашава власт сега треба за тоа малце похрабро да игра. Имате ветер у грб. Гледате, ете ги неконвенционалните методи на Трамп, нели ви се свиѓа, така? Почнете и вие со неконвенционални методи. Абе, кој ги еба Европска Унија, бе, како да ви кажам, не се фактор. Или у превод ви кажуем, почнете со процедура на враќање на името. Ние нема да изгубиме ништо, само ќе добиеме. Што може да ви направат тие говеда, што до сега не примија у ЕУ, па сега ќе не исфрлат од ЕУ? Или што ќе не исфрлат од НАТО? Ете, не можат никако да не исфрлат од НАТО, сами ако не посакаме да си идеме. Што можат Грците? Санкции ќе ви даат, ќе ни даат, ќе ни стават. Какви санкции у 21. век? За 5 секунди ќе најдеме од каде ќе набавуваме тоа што треба да се набави. И ќе најдеме патишта како да го внесеме, башка многу тука ќе се обогатат тој шверц, која санкции. Ге, шверц, знаете колку од вас милиони, уште по милијардери ќе станат. Али името ќе го вратиме. Што ќе ни направат? Можат само да ни се фатат и да се клатат. Што, ќе ни влезат со војска? Некоја НАТО ќе го нападне НАТО, уште тој срам да го доживеат. Пример, Бугарија да не нападне или Грција да не нападне воено. Уште тој срам не го доживеат. Затоа велам, ја не разбирам политика многу, многу. Само логично размишлјам. Можете комотно, драги ВМРОвци, властодржци, како сакате, да влезете полека мудро во таа авантура на враќање на името. Верувајте. А ќе почнете така што прво ќе почнете у внатрешна употреба сите да си кажуваме Македонија, Македонија, Република Македонија, Република Македонија. И ќе почнат да чавкаат. Уште два споменика Александар Велики ќе ставамо по градов. Поголеми од оној. Не ни можат ништо. Се менува светот. Пробајте да се вклопите по правилата, по новите правила како ќе функционира светот. По тие нови правила на однесување. Тој мултиполарен свет што ќе биде. Нема да бидеме оставени на цедило. Ама ќе си се избориме на своето. Оти ако држиме до себе, знаете сите, малиот орев најтешко се крши, зашо е тврд. Најтврд. Нема таква сила што ќе може, со што ќе ве уценат, бе, што ќе ни скратат, ќе ви ги скратат фондовите европски, да, не знам колку лапате од тие европски фондови, не ме ни занима. Ама увек може алтернатива, викам, за лапање да се најде. Е, така, санкции, тоа шверцо, ќе цвета. Па што, ко до сега, оп, ми падна телефон. Ко до сега, па кај нас, па све да било чисто као снег. Не ме заебајте. А вака бар ќе си направиме кејф, што викаат на муро. Ќе си го вратиме името и на цел свет ќе им плеснеме. Кој ве, бе? Ние сме Македонци, ова е Република Македонија. Толку. Ајде, чао.